Нов модерен пазар ќе добие Општина Лозово. Ова е еден во низата проекти кои треба да се реализираат во наредниот период, односно во градежната сезона. Градоначалникот Бошко Цветковски вели дека сегашниот импровизиран пазар ќе биде заменет со пазар кој ќе биде еден од најубавите во регионот. Додава дека во наредниот период ќе се работи на повеќе од 20 улици, ќе се уредува Општината и околните населени места, со што истакна дека градежната сезона е отворена. Во моментот работиме исклучиво во, пак ќе кажам, во интерес на граѓаните и работиме канализациона мрежа во населено место Гюземелци со пречистително, со најробна пречистителна станица. Сезоната на градба е отпочната. Во периодот што следи, ќе следуваат изградба на 23 улици, ќе започнеме со прва фаза изградба на затворен пазар, кој ќе биде еден од најубавите во овој регион тука и на тој начин жителите, односно земјоделците од нашата општина, ќе можат да ги понудат своите производи и на големо и на мало. Понатаму во периодот што следи ќе биде направено партерното уредување во населено место Каратманово, ќе биде во целост променета мрежата на осветлување, односно веќе постоечките светилки ќе бидат заменети со LED светилки и трајно ќе го решиме овој проблем. Дел од финансиските средства се обезбедуваат целосно од буџетот на Општина Лозово, а за друг дел од проектите Општината учествува со кофинансирање. Во моментот бараме извори на финансирање во кои Општината учествува со своје учество, односно кофинансирање, и во секој проект имаме ние своје кофинансирање, а дел од проектите ќе бидат изградени само од буџетот на Општина Лозово. Предизборните проекти кои се ветени на граѓаните во Општина Лозово ќе бидат реализирани, дециден е Цветковски. Додава дека се работи во интерес на граѓаните и за подобрување на животот во Лозово.